Ќе ја запечати ли Макрон премиерската кариера на Заев? Ќе падне ли владата ако в четврток Македонија не добие датум за почеток на преговорите со Европската Унија? Премиерот вели, ако одлуката е негативна, владата ќе била мртва, пренесуваат медиумите. Ако лидерите на Европската Унија во четврток или во петок донесат негативна одлука за почеток на преговори, или ако повторно одлучат да ја одложат одлуката, нашата влада ќе биде мртва. Не затоа што ќе бидеме пречувствителни, одлуката не зависи од нас, но мнозинството од парламентот ќе го изгубиме. За распад на владата, Заев се закани уште летово. If they decide to not give us, it's possibility to destroy the government. This stable government, with all these positive decisions what's make, probably we will lose immediately majority in the parliament. Ќе си остане ли овој пат премиерот на ветеното? Заканата дека ќе падне владата и ќе се разнишаат односите со коалиционите партнери, Заев во континуитет ја испраќа не само во македонските, но и во странските медиуми, каде порачуваше дека од датумот зависи дали ќе опстои сегашното владино мнозинство. The EU flag up here. Yes, that is now in the next step. The European Union must make decision. We make from our side, now they need to deliver. They'll destroy your government. Yes, completely. The majority will be dismissed. Она што се наметнува како прашање е, доколку навистина се распадне владеачката гарнитура, ќе има ли предвремени избори? Опозицијата речиси секојдневно ги бара, а Заев одсечно вели не. Контрадикторноста е во тоа што Заев предупредува за распад на владата, а вели избори немало да има. Прогласува ли Заев клиничка смрт на владата, за по потреба да ја промени изјавата и да ја сврти во своја корист?